Da li dovoljno se grižite za vašite oči? Na dvorešnite faktori i svakodnevno to opteretuvanje na očite vlijat na nivnoto zdravlje. Зачувајте го вашиот вид со новиот производ Прокулин Плюс. Додаток во исхраната кој ви нуди заштита со ДХА, лутеин, зеаксантин, како и витамини и минерали, потребни за одржување на нормален вид. Прокулин Плюс. За секојдневно одржување на видот.